Минута по фалени се зова. Што представува подарок? Ова е пояс за професионален балкански шампион. Јас сум професионален балкански шампион. Значи овие појаси се даваат на професионални борби. Значи на оден регион кога си шампион се даваат овие појаси. Значи нема е подарок, туку си го заслужи. Да, си го заслужи. Кај си новите појаси заслужени, нели? Не се ни тие подарок. Така. Тоа е, ова беше се одржа во Скопје, таа борба, се борев против Бугари, Енчо Греков. Победив на поени, тоа можам да кажам, не знам. Тоа е тоа. Колку напорно тренираш да се добива тоа? Тоа секој ден вежбам, тренирам секој ден, но имам тренинг секој ден на делата. Се спремам, за секој техничен посебно се спремам, ова ми е главно нешто што трам, кикбокс од ден, главно нешто. Кикбокс е така? Кикбокс, сега за се. Сега. Различно од боксер, разликата е во тоа што се мава и со нозе, така? Да, има удари со нозе, зависи во каде си. Има делови од кикбоксот, например, мојата дисциплината има удари со лакти, има со колена. Значи, како исто е ривот и исти, ракавиците си исти, како во боксот, све само има плюс удари со нозе. И што ти дојде на? Да, не, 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 нема врска. Само колку повеќе го повредиш. И боли ли тоа? Боли. Зашто се цепате? Што ви е? Нема потреба. А нека ти спортува? Море, аз колко мера ќе имам за овен кикбокс, да ви кажам. Па си нарачавме дома с брат ми вреќа боксерска. Ваќе? Прошу те негативна лени. Да. Мене единствено ми е планинарење. Тоа е единствениот спорт, кој се занимавам, тоа не може да се нарече спорт. И на тој начин и на ратата мускулите ги јачам, со тоа што носам вода од изворот горе у планина кај нас на водно, за пржина живеам. Имам едно, две шишиња по 5 литри. И така, таман, ем за раст, ем вежба нагоре, као вежба доаѓа, нели па планинарењето, тој некој си пола сат, што ќе ми земе водење. И така, да, добро е. Гледам, дека е окей, да, со соодветна исхрана, окей си е. Супер, гледаш, па на мата попала. Благодаря. Александр, ти спортуваш? Да, спортувам на PlayStation. Играм футбол, играм кошарка, играм бокс. Играш фейкен? Играм. На PlayStation. Пробаме јас да играм. Да, извежбани рацете си. Да, да. Рацете не си ги усеќа. После 20 рацете играм. Нешто што најдобро го правиш е тоа дека најдобро пееш, значи веќе ти докажам и покажам. Па ајде малку се да не спорат, да слушаш да не пресаш, што ќе ни спеш. Значи ќе испеам со прекрасен бенд, нема подобро нешто, но е за најнова композиција. Ајде, попи. Yeah.
Thank you.